Отстранување на стариот оштетен асфалт, реконструкција на тротоарите и дел од колекторскиот систем се само дел од активностите кои во изминатиот период се реализираа на улица Блажо Алексов во Кавадарци. Од вчера на оваа улица се работи на асфалтирање. Се поставуваат два слоја на асфалт, а за целосната реконструкција на оваа улица општината потроши 9 милиони денари. Градоначалникот Митко Јанчев, кој денеска изврши увид во градежните работи, нагласи дека и во наредниот период продолжува предвидената динамика за реконструкција на улиците кои се дел од годинешната програма. Денеска и утре ќе биде завршена Блажо Алексов. Блажо Алексов претрпи комплетна реконструкција. Првично се извади целокупниот слој на асфалтна маса, 4000 метри квадратни оваа улица. Се подобри 140 метра реконструкција на самиот колектор, кој што му правеше проблем на дел од жителите. Тука имаме инвестиција направено од два слоја по 4000 метри квадратни асфалтна маса, 2000 метри квадратни пекатон плочки на уредување на тротоарите. И нормално оваа улица ќе добие комплетно хортикултурно уредување во делот покрај реката, меѓутоа и хоризонтално и вертикално одбележување. Целокупната инвестиција, без инвестицијата на ЕП Комуналец на реконструкцијата, е 9 милиона денари. Оваа улица беше така во една полоша состојба. Градска улица, мислам дека за наредните 30 години ќе биде во добра, одлична кондиција. Направени сите припреми како што треба. После завршувањето на оваа улица, како што рековме, за ден-два, пристапуваме кон улица Пионерска, а после Пионерска ќе следува улица Тисанска и Западен булевар на самата Винарска визба до Ѕено со реконструкцијата. Мислам дека овие се средства од општина Кавадарци за Блажо Алексов. Општината оваа година, заедно со Министерството за транспорт и врски преку Светска банка, десетина клучни главни улици се реконструираа, што веќе Кавадарци наликува на еден град каде што има модерна, современа инфраструктура и сообраќајници.